Почитувани, Томе Стефановски Сениќ веќе неколку дена блеска во мрак. Во студентскиот дом во 21. век со денови нема струја. Студентите се оставени на милост и немилост да се снаоѓаат сами како умеат. Во тек на јунска испитна сесија, студентите се соочуваат со потешкотии поради немање електрична енергија. Додека студентите се соочуваат со проблеми, директорот на ДСД, Томе Стефановски Сениќ, го нема никаде. А зашто и би се појавувал кога ќе излезе Зоран Заев и ќе каже дека блеска студентскиот стандард? Откако СДСМ дојде на власт, младите се соочуваат со разни проблеми, на кои нема решение. Но и ветените проекти кои требаат до сега да се реализираат, ги нема. Почитувани, студентите откако СДСМ дојде на власт, се соочуваат со секојдневни проблеми во студентските домови. Се соочуваат со влага во собите, лифтови кои не работат, храна која е катастрофална, распаднати плафони, мизерни услови во бањите, каде што и најчесто нема топла вода. Секојдневно по зградите и во собите на студентите се појавуваат глувци, а во дворовите змии. Почитувани, Заев и СДСМ пред да дојдат на власт, ветуваа многу за студентите. Ветуваа студентски град, а не добија ништо. Освен што секојдневно се соочуваат со мизерни услови, како да преживеат од ден на ден, за да ги положат испитите. Ова мора да престане. Одговорност мора да има. Одговорност треба да дадат директорите, Министерството за образование и Зоран Заев. Излезот од хаосот што владее по студентските домови и низ цела Македонија може да биде самиот Заев. Тој е причината на проблемот и мора да си замине. Колку побрзо, толку подобро. Ви благодарам.